Владата на Република Македонија продолжува со реализацијата на најзначајниот водостопански проект во Источна Македонија и изградбата на браната Речани на Оризарска река кај Кочани. Како што најави министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Михаил Цветков при неодамнешната посета на Кочани, за недела две ќе се објават финансиските услови за изградба на браната, кои ќе им бидат представени на петте градежни фирми кои пројавиле интерес да работат на истата. Идната недела ќе одиме на вториот дел од конкурсот за изградба на брана Речани, односно финансиската понуда ќе доставиме до, мислам дека беа пет фирми кои се заинтересирани за градба на оваа брана. Ќе доставиме и се очекувам за еден месец веќе да биде изаберен на изведувачот на работите на браната Речани. Знаете дека патот ова година треба да биде завршен. Ова го кажувам од причини што реков вода можда за Кочанско поле е доволно, но не е доволно за Овчеполието, бидејќи па Овчеполието па многу му е потребна водата. Од тие причини, користејќи на вакви штедливи системи, практично ќе имаме вода за целиот овој регион. Во меѓувреме се работи на довршување на пробивањето на пристапниот пат до круната на самата брана, што ќе овозможи изведување на градежните работи. При крај е и експроприацијата на земјиште докаде што ќе биде градена самата брана и новото вештачко езеро, рече Цветков. Вештачкото езеро ќе располага со капацитет од над 20 милиони кубици вода, која ќе се користи за квалитетно водоснабдување на над 80.000 жители од Кочани, Виница, Зрновци и Чешиново, Облешево, како за изградба на три мали хидроцентрали и наводнување на нови 2500 хектари земјоделско земјиште во атарот на Оризарско поле. Се очекува Општина Кочани и по широкиот регион во овој дел од Источна Македонија да остварат непроценлива придобивка пред се во развојот на рибарството, езерскиот туризам, развој на повеќе населени места со што ќе заживее најпасивниот дел од Осоговијата.